Значи, сега градоначалничката, односно секретарот, рече дека ќе се понудат 20 и 22 и дека ќе ви се понудат договори. Кој е ставот на приватните превозници за тоа? Прво, дали е точно дека нема потреба од другите линии? И второ, што е со тие нови договори што ви се понудени? Дали се тие окей, дали се прифатливи или не се прифатливи? Прво, за нас тие не се прифатливи, пошто не знаеме како ќе не исплати. Во договорот не пишува цена, не пишува ништо? Нема цена, не пишува ништо, има некој рок на платјање од 90 дена. За 90 дена јас да давам мои пари од джеб, а некој да ми исплати на 90 дена. Кога они така сакаат, зошто не ги исплатат нашите пари? Сегашните пари што ги должат? Да. Што е со... Ајде сватаме малку на стариот долг. Ленин вика дека можеби ќе треба да поминат многу години за да се наплати долгот, но можеби сега бидејќи се работи за една фактура, можеби може да се наплати брзо долгот за неколку месеци да се блокира сметката на ЈСП и да се реализира долгот. Што мислите вие за тоа? Дали ви кажа, имате ли информации од адвокати, извршители како ќе се наплати тој стариот долг? Не, немаме информации, али долгот може да се наплати многу брзо ако сака државата, ако сака некоја институција, влада или Данела или градот Скопје. Тоа е само една фактура, еден артикл. Ние не сме Тинекс, па од 1000 артикли, па да треба со месеци тоа да трае. А што е со долгот? Долгот се вели дека е околу 1 000 000 евра. Народот, ние што сме обични што сме, што не се разбираме у деталите, не знаеме колку е тоа по човек. Колку е тоа по човек? 1000 евра или по 50 евра по човек превозник што си има свој автобус? Не, тоа е по фирмите, зависи секоја фирма. Пример, давам пример, јас имам 2 автобуса. Мојата фирма има 2. Должни ми се околу 38 000 евра. Тоа е многу пари. И па многу, колку месеци се тоа за вас? 6 месеци? Да. А сакате да кажете дека 6 месеци вие не сте се земале плата? Не, јас лично имав таков договор со Слобода Превоз, не сакав аванси, ја сакав конечна фактура. Една фактура, на крај на месецот да ми се исплати. И што, 6 месеци не сте добиле фактура исплатена? Мислам, приход не сте добиле 6 месеци? Последна фактура ми е исплатена во мај месец. Во мај месец? Да. Ајде сега ние како јавност да прашаме, кои се трошоците на еден превозник? Дали е само горивото или има и гуми, делови, уље, мајстори? Се разбира дека има. Кредити ако имате автобуси? Тоа се трупа, значи, како обврски? Да, види, ако е некој појак финансиски, јас не сум влезен во кредити, али имам своји пари. Само за нафта некаде околу 17 000 евра. Долг? Што се натропал? Што треба да си ги платите, што сте ги потрошили, а не... Не ми се исплата. Само моите пари што сум финансирал за нафта, за да ги изработам тија пари од 38 000 евра, јас сум дал некаде од 16 до 18 000 евра. Не сум рачунал точно. А имате ли вработени плюс? Што ги возат тие два автобуси? Два автобуса, еден вработен имам и јас возам лично. А на тој вработен плати? Све сум му исплатил до денес. Од вас джеб, фактички? Од мој джеб. Добро, ај сега да збориме за цената на картата. Каде оствари проблемот? Кај закочи проблемот? Дали може би требаше да се оди на тоа да се малце покачи цената на картата, за да може да има пари и за вас и за ЈСП? Бидејќи качено е све, качено е гориво, качени се сите делови, гуми, све и свашта, значи дали може би тука лежи проблемот според вас? Па тука не би сум можел да коментирам, пошто има поголеми стручњаци во градот, има стручњаци во ЈСП, вајда има некој прегледност во град Скопје. Што градот Скопје дал слободен превоз на ученици.
У ствари, учениците преку влада, мислам дека се, а градот Скопје даде на пензионерите. Пензионерите. И тука мислите дека се генерират загуби? Со тие... Загуби, обадесно. Се возат сите. И тоа значи планот беше да се тоа дупка некако пополнува од буџетот, од касата на или под владата ако помогне. Или од влада. Како може сега владата да ви помогне да се одглави овој Гордијев јазол? Бидејќи очигледно е некако на гјона работава, не попушта ни Данела, не попуштате ни вие. Може ли владата да се вмеша некако да се спасат Скопјани, бидејќи Скопјани ја плаќаат цената? Сигурно се претпоставува, не сум се возел во автобус одамна, но сигурно сега во автобусите сигурно е како средини се возат сигурно, бидејќи Вазве нема 200 автобуси. Сигурно е таму поколј сега. Плус по ова блокадата, секој автобус е полн до врв. Како може владата да помогне според вас? Па ако има желба, може да помогне, да што таа е институција која има власт. Бидејќи ова е спор меѓу вас и град Скопје, може ли некако владата да му помогне град Скопје со некаков заем, па или па вас да ви даде директно некои пари како некаква си заем ли, како да се тоа, или па вие некој спомнаат тука, секако се кога бевме тука, се спомна муабет да сте биле вие како приватни превозници да сте потпишале договор директно со министерството за транспорт и врски. Да ги фактички владата да ги преземе ингеренциите на град Скопје и да се откочи работата. Има ли таква шанса? Тоа ако има волја владата може да го направи. Како што направи со универзална сала? Како што направи со универзална сала? Да. Да каже ова е веќе многу алармантно, ние мора да се вмешаме бидејќи ситуацијата е хаос. Да, што се гледа сите страна. Тоа може, ако има владата волја да го направи, тоа може. И ке се институција која е државата законот. Може да донесе таква одлука и да нареди или да нареди на градот Скопје на буквално на Данела Арсуска. Сега ќе ве прашам неколку тези што се пуштат у јавноста, сакам ваш коментар. Едната теза е дека Ленин бил близок со ВМРО и поради таа близкост он сега ја и се одмаздувал на Данела користејќи ве вас како топовско месо и малтретирајќи ги Скопјани. Ваш коментар за таа теза што се пушта во јавност. Држи ли тоа или не држи? Јас лично мислам дека не е тоа точно. Лично сме оделе ние на избори со неа, сме ја подржале. Тоа лично и јас сум одел. Не ја носеле по Сарајеве и тука и одевеме со неа. Не можам да речем не. Што ви ветуваше таа? Таа ветуваше дека ќе покачи цената по километар, дека били... Не, тогаш не правиме муавет за ова, пошто и немаше такви можности да седиме и да правиме муавет за ова. Него, нормално беше дека на некој начин блиски и дека ќе не подржи, дека ќе даде некои услови подобри. А како било до сега вашето функционирање? Дали се доцнало некој со фактури, дали се доцнало со... Вака никош не било. Никад. Имавме, не, имаше една фактура од 15 дена. Тоа. Што се трпи, значи? Да, ништо. А не од мај, рековте од мај не сте земале. Тоа колку месеци се дрекше тоа? Јас лично мај не имам земено. А има колеги други што взима аванси, тие имаат по 3 месеци. Има некои зема кредити. Им се одбиваше по 2%, тоа го направи Лени Јовановски, со цел да помогне. Лично кредити земаме од банките, како Слобода превоз, даваше на превозниците кои беа, така да кажем, загрозени веќе. Да не возат. За да може да обстанат, да возат, имаше луѓе, тајно што нема парите, средства, нема за нафта. Тие кредити беа за тоа наменети, има доста колеги од нас што има такви кредити. Воземе и влегува во дуго и се случи ова, што веќе сите го знаем. За колку фирми поединци се станува збор, ако се тоа да речеме вкупно 200 автобуси, колку се тоа, околу 100 фамилии се загрозени? Преку 100. Слободен превоз има преку 120.
137 Макетата си има 77. 77 автобуса. Около 213 автобуси треба да видим. Значи тоа се пута фамилии, шофери. Пута фамилии. Ама загрозени се и втори и трети фамилии, што па вие им дужите пари на нив. Точно. Или за гуми, или за нафта, или за што и да било. Делови, уље. Апсолутно е. А плюс па и Скопје сега. 213 шофери, 213 фамилии. Од тоа што иде, нали... Може ли да се живе убаво од овој бизнес? Не. Па сега... Последно време не. Во последното време, многу малко. Кои беа златните времења, пред 10-20 години? Пред 20 години беа... Нафтата беше, јас лично, може за мене да кажам, не можам за други. Кога почнав беше 16 денари. А сега е 80. Каква споредба може да направи? Никаква. Значи тогаш можеше да се направат пари? Тогаш се правеа пари. Се правеа од тоа што споредбата е, ја ќе ви кажам тогаш. 16 денари нафта, промет да речеме 9000. 10. Дојдете кај мене, ја ќе ви дам документација, запишана. Денеска ја чувам. Христо Пенов даде една изјава пред една недела, што сега кога зборував со вас фактички некако не држи муабетот у таа негова визија. Он каже вака: ЈСП генерира загуби за тоа што приватните превозници ги имаат најпрофитабилните линии и они ги взимат парите и ЈСП само ги крши автобусите по селата, по планините. Да, како сега ова да го... Јас сега кога разговарам со вас фактички испадна дека вие уствари не наплакате од колку возите луѓе, па дали имало или немало, него ви возите од километар. Така да таа изјава некако не држи баш. Не држи ништо. Тоа може држало порано он кој бил градоначалник. У тоа време се враќа. Време застана. Он се враќа пред некој време. Пошто сега еве да објасниме за ова што ќе го гледат луѓето ово видео. Многу луѓе не знаат дека вие сте платени не од тоа дали бил полн автобусот, туку по километра ве плаќаат. Да, колку километри ќе извозите, значи. Да. А од друга страна вие сте натерани да сепак примате патници со тоа што ве следат дигитално со GPS, па колку секунди стоите на станица, колку патници се куснале, изнекачиле, и све се знае. Одиме на тоа. Ние сме толку уништени што нема зборови. Тоа може да го проверат ако некој сака. Ако има институција или финансова полиција или полиција наша, мене лично ми имаат за 6 секунди одбиено правец. Тоа колко штета е тоа вака, во пари? Во пари, 21, 2 е околу... Во евра е околу 26 евра. За 6 секунди 26 евра сте изгубили? Да. Одбиено за... А тоа се одбива на крај на месец, кога треба да помине... Одма, секундарно ти ги одбиват. Дигитално тоа компјутер. Да, дигитално, ти гледаш, 6 секунди. Ти после жали се? Нема жали. Нема жали. Ти вика не си пуштал порака, 6 секунди поминава. Како ве погоди, лично, како луѓе, изјавата на градоначалничката дека сте малтене лопови? Пошто ај што ви дужат 6 месеци, така? А плюс ве направија... Тука да направиме една исправка. Не се целокупните пари 6 месеци, значи... 3 месеци за сите. 3 месеци за сите. Имав таков договор. Вие сте специјални договор. Добре, 3 месеци ви дужат, а плюс ви направија лопови, значи сега, дека сте крадале пари. И како ви погоди тоа, дали беше тоа малце солна рана, значи... Срамота е што го зборат. Прво е срамно за јавноста да искочи, е срамно. Како реагирате вие ако некој влезе и ви понуди пари да купи билет? Што му викате? Ние немаме билети, што ќе му викате? Нема како да му ги вземеш парите? Нема, немаме основ, немаме никако. Кај нас може да плати исклучиво со картица од градски, од јавниот превод на ЈСП, или со мобилен да си плати. Ни еден од нас не може никако да земе пари, освен ако сака шофрот да ги украде. Ама тоа е веќе криминал. Криминал, кривично дело е тоа. Кривично дело, тој одговара, не може. Пошто не може да му наплатиш фискално. Фискално нема, карта не може да му дадеш, карта не може да се даде. Ќе се качи контролор. И сите пари што се вливаат од нас, идат во ЈСП. Ние немаме додир со пари.
Туку на кукичка се купува овие карти, се остава. Да, со тие се поминува кај вас. Можеме ли да заклучиме кога се договаравме за овој муавет? Јас кажав една работа. Дали сепак може да заклучиме целата оваа работа дека не треба да си имаш со државата работа, бидејќи ќе изработиш нешто и после ќе треба да молиш за твоите пари. Мислам дека најдобро беше пред 20 години кога си бевте собствени газди, сами си взимавте пари, си наплакевте. А сега ќе изработиш, па треба да му се молиш некој да ти ги даде твоите пари. Види, во институција вика што е нормално и беше нормално во почетокот, значи испаќа, што се случи, уствари се случи некоја замерка, да кажам, измет ја нашиот директор Данела или некоја политичка... Ама и према другата фирма, не е само... И према Мак Експрес, или е политичка... Или па нема пари, па вие сте како колатерална штета. Може празна касата. Празна каса... Како за нив има? Па и не ли, за нив немаше по буџетот некако... Како за нив, откај зимал на плата? Аха. Значи, не значи, само ние поддржаваме. Значи, ако се сака, може да се најде пари, значи? Секако. Па колку вика дека се загубиве сега? Или вика дека повише се загуби, неколку што ни должи градот? Значи, ако се сака, се може. А ние не сме криви, што е... Тие што меѓу себе се не можат да се поднесат. Па нас не укривува дека ние сме некоја жртва или ги помагаме некои. А во договорот што имате подпишано, тоа што е на 2 години, има ли таму рок кога е градот должен да ви плати? Во овој мислам дека е 45 дена, овој постојачки. А они го прекрадаше тој рок, така? Да. Значи, тие што го прават новиот вајда дават 90 дена рок на плаќање. Сакам да кажам, дали имаат они законски основ да ви го раскинат да говорите, бидејќи они се тие што не ви платиле, како ќе возите вие без пари, без нафта? Значи, они ве легнаа на колена, вие не можете да ги извршите, и после не рекоа, ај се, чао. Да, пошто не возите, ќе ви го раскинат. Дали тоа можете на суд да го добиете некако да го... Дека они... Институции што... Правна држава, да речеме. А пред тоа, имаше ли пожалби од нив дека уствари вие нешто правите лошо според договорот? Пред да почна да доцат парите? Не. Розицката. Се беше окей, а? Они од секогаш нешто така биле, да речем, против нас, на некој начин. Бидејќи си го фаворизират своето предпријатие? Никогаш не сме биле равноправни со ЈСО. Од никогаш. Уште од стартот на... Интересно е, беше една изнива на Ленин во првите интервјуа, кажа дека ЈСП има 1500 администрација, а вие имате 20 души администрација. Да. Тука он сакаше да каже, сте многу по... како да кажам... ефикасни. По-ефикасни. Да. Со помалку трошкови поминуваме. Пошто таму сте партиски војски, така? Таму е војска. Таму има сигурно 300 правници, 300... Јас не знам точно, но сигурно има, колку што имам слушано, околу 700 вработени. Па тие ви ги изеле вашите пари, значи? Така? Па не знам, не мене не ми јасно последно време, кога ќе не споредат, имаше една изјава од Данела, како можело да чека Обштината Бутел. Се работело за некој си автор, се ношувало деца. Јас никој не досега не кажа колку ние трошиме дневно нафта и трошоци, имаме да речеме за една смена пута 24 или 26 дена, колку искача математиката на крај. Замисли колку за тие 4 месеца ние трошиме, досега сме потрошиле пари. Значи ние не сме фабрика за произведување пари. Ние имаме трошок секој ден за да отидеш ти на работа. Со автобузот, првин треба да земеш, да ставиш пари за нафта, па да возиш. Не ова си работиш во некоја фирма, ќе извадиш слободна и ќе си одиш месец дена, што значи фактички може да издржиш, да речеме 2000 е таа слободна, или шверцер се возиш. Немам пари. А ние како? Ние не можеме да трнеме и да му ставиме клуч на автобуз, да можеме да појдеме, не можеме ако не ставиме нафта. А знаете, испод, сега да не претерам, ние возиме 100 км од смена, пута 45 до 50 литра, додека загве автобузот, појде се врати, па слободен ход имаме или спрема работа или на враќање, тоа се 50 км. Пута евро и пол се 90 евро, така му доаѓа. 90 евро ние трошиме дневно од смена. Аха, од смена. Од смена 90 евро.
20 дена по 90 евра, се 1800 евра ние трошиме за нафта месечно од смена. Од смена. Само нафта. Пази, само нафта. Да. Кај се троши, кај се плати. Кажаа дека гумите биле дуплирани по цена. Ради криза, ради војни. Ја мислам дека за тоа нема збор, све знаеме што се покачи последно време. Народ не знае, народ не разбира ни гуми. Народ не знае ни гуми што се ни како е, ништо не знаат луѓето, не разбираат. Они мислат дека гумата ќе ја купиш 10 години, а таа гума е за една година се троши, така? Да. Замислете колку ние правиме трошок месечно. Од каде ние пари? Значи ако не ни дале 3 или 4 месеца, колку што бисме земеле пари? Јас лично имам 20.000 подигнати кредит. Имам 3 смени, 20.000 имам кредит за мене. До кога? Има колеги по 5 месеца што нема платено за нафта, за гориво. Едно прашање е исто така сакам да ја прашам, ако извршителите, ако адвокатите речат овие денови и ќе ја блокираме, сега тај ќе го наплатиме долгот многу бргу. Ке се промени ли тоа нешто во врска со штрајкот? Што мислите, ако се ги наплатите парите? Ако парите ги наплатиме, јас лично секундарно напуштаме од тука. Нема да се буните за тоа што ви се одземени договорите, па нема да ги дадат линиите, дали тоа... Не, и тоа, да се вратиме на работа, иначе како? И пак ќе штракувате и за да се вратиме на работа? Да се вратиме на работа. Пошто ќе станете без работа? Па нормално, ние сме вложили автобуси, не се без пари земени, и не ги даде владата нас автобусите. Се земале кредити? Па кредити, како не. Или па и да не сте земале кредити, сте ги вложиле парите, сте ги заробиле. Парите, и треба да взимате плата, да раните фамилии, така? Сите, да. Значи да се нападат договорите, пак има проблем, треба да се решат... Да се вратиме на работа. Пошто сега станува проблема дупли. Ем долг, ем нема сега па линии, нема договори. Да, нема договори. И тие договори што ги раскина, не ги раскина како што треба. Не ги раскина законски. Како можеш ти да идеш на работа, ако немаш ти примање од таа работа? Услови за работа. Услови за работа немаш. Немаш гладен да идеш на работа. Не можеш, некои луѓе земале кредити, има одобрила банката. Некои луѓе, ние сме фирма поединец. Некои фирми не има одобриле кредити, не може да вози. А нас сите ни ветуваат дека ќе има пари, ќе ви платиме утре за утре, другата недела, трошоците се зголемува, пари стамуваше. А дали, сега вака, ја не сум вашиот бизнес, како оди да речеме, дали може би вас ве натерат од зети некои луѓе што ви дава да ви дава нафта на вереси и најпосле рекле луѓе да или плакете или веќе не ви давам нафта. Имаше ли такви некои моменти, некои бензински што да, многу. Ви дава и најпосле ќе рече дечки дај плакете. Се зголемува доста. Исто како ние што направивме. Возевме и на крај рековме доста е. Па што и вас е притисна, вие што не сте платиле. Нас не притисна бензинските и фирмите што ни продаваат делови што се задолжувавме и ние моравме да го притиснеме и ние градот да штрајкуваме. Значи тоа се оди ланчано, се све е закочено сега, значи. Се кој знае колку сега и бензински се заглавени поради вас и не поради вас, него поради тоа вас што ви се деси. И нас ни се должат, се и нас и они чекаат од нас пари. Се он ние они ќе не дадат нас на извршител. Се по нивоски да. Да, ние си они ни дале фактури што сме ги потпишале. Секој ќе тужи, значи. Секој ќе тужи. А тие па заглавиле па своите вработени, па секој некого заглави, значи ова е. Че тој милион и пол се мултиплицирани за ланецот. Не се тие пари за нас, ние дома да ги однесеме. Туку да се ги платите трошоците. Трошоците да се ги платиме. Иде нова година, празници, Божик, најубави празници, ние на улица седиме да бараме пари за тоа што сме го изработиле. Добро ќе ти бараме пари за Божич. Да. А Ленин кажа сега во некој од последните интервјуа дека они малци како да ретерирале во муабетите со градот и им рекле окей, ајде целиот долг нека се плаќа, ќе доправиме некој договор, не знам, некако дај барем пуштите нешто за да сега они малци купат нафта ова, она они неќе ли тоа значи да го Не, ништо. Да бега како долгин да бега. И неравноправност имаме у однос на нас со јасот. Ние што возиме, нашите трошкови се далеку поголеми од јасот. Што ви ги признаваат? Нешто не, ишто не ни ги признаваат тие. Ај, објаснете го малце, ние не го разбираме тоа. Еден начин што ЈЦП на автобуските станици не стои. Потрошњата на гориво, ако јас возам и ЈЦП,
еве да речеме од железничка до било која, еве ше е стројка, до Мралина. Јас се пак ќе потроши у една смена 40 литра нафта, јас ќе потрошам 50. Зошто ти кажам? Тој не застанува на слободните автобуси. Пошо прави? Си заминува, тој не стои. Не застанува. Не за него не важат правилата? Да, не важат правилата. А мора да застанеме да застанеме 3 секунди. Дури ако нема патници? Да. И да, па некогаш и има патници, тој не застанува. А што е со, што е со оваа идеја што кажа некој од вашите колеги? А тоа е според сегашниот договор, вие што го имате сега, вие не сте платени од процент на продадени, односно на влезени патници колку влегле, него колку километри сте поминале. Да. Па така се случува некои патници без билети да влегуваат, вие не сте охрабрени од системот да се расправате со нив. Да, а ако ви даат процент, тоаш може ќе влезете да се не можеме нисто процент да се расправаме. Значи тоа се работа на контролори, сакаш да кажеш? Работа на контролори, пошто нашите автобуси се со две врати и три врати. На автобуска ги отвараме сите три. И ти ќе треба да го оставиш автобуса да идеш да правиш ред да ствараш, не? Тоа е невозможно. Значи, во ЈСП и Кајнац, истата контрола е, си има, значи... Значи, истите контроли ше влегуваат и во ЈСП и влегуваат и кај вас? И кај нас. Тие треба да си ја извршат нивната должност. Тој за тоа взима пари. А нашите шофери или шоферите на ЈСП, невозможно е да контролираат или да се расправаат со некој. Може да настане инциденти, да се некој повреди, не може тоа. Да. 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 Влегува 20. Да, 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 да. Дали се мажи или жени, 20, ние сме еден. Како може ја да се расправам со 20 луѓе, дај пари. Така, така. Тоа треба полицијата со инспекторите, да. Океј, фала ја многу на мојаветот, па ова ќе го објавиме, па народот нека слушне и вашата приказна. Јас ова ќе го објавам, па народот нека цени. Фала.